Доколку окрет оваа сезона имаше на располагање дополнителни 5000 соби во хотелското сместување, сите тие беа продадени велат од хотелската асоциација. Главна пречка што на Ривиерата нема нови капацитети и натаму представуваат урбанистичките планови велат хотелиерите. Тие уште минатата година за проблемот ја известија владата, до која доставија список на барања на кои се уште чекаат одговор. Во моментов имаме помалку од 10% детални урбанистички планови на целата обала, што тоа значи, не значи само за Охрид и Струга што ќе се направи, него тука спаѓаат и околните туристички села, како Радожда, Калишта, Трпејца, Љубаништа, Пештани. Пештани е веќе мало градче. Значи, мора да доликува на нешто, не може само да се доградува и надградува и после ни спаѓаат проблеми како некои хотели, нели, во последно време што се подигна и дали смеат или не смеат. Тоа треба да се знае однапред, што смее да се изгради, што не смее да се изгради. Од Министерството за економија велат дека владата и соодветните институции на централно и локално ниво работат на отстранување на административните бариери кои го кочат развојот на туризмот. Јас сум убеден дека тие веќе почнале да бидат поекспедитивни и да дават што побрзо, дозволи за градби, за да можат тие инвестиции да се направат во регионот на Струга и во Охрид. Експертите пак предупредуваат дека туризмот треба да се развива внимателно со примена на светските стандарди за одржлив развој, бидејќи прекумерното зголемување на бројот на туристи може да доведе до катастрофални последици, што е случај со многу познати дестинации. Тие ќе ги повредат условите за живот на луѓето што живеат во Охрид. Економската исплатливост во еден момент ќе се случи, во наредниот веќе ќе ја руши. Треба да разбереме каде е границата, до каде може да одиме. Охрид како туристичка, врвна туристичка дестинација нема проблем со бројот на гости. Туку она што нам ни е потребно пред се и во област која што заеднички го работиме со овие врвни стручни луѓе, тоа е креирањето на туристички производ кој што ќе биде, ќе привлече поинаков тип на гости, кој што ќе донесат многу поголем бенефит за локалното население. Со поддршка на свис контакти Министерството за економија, во Охрид подолг период се спроведуваат обуки на кои врвни експерти од Глобалниот совет за одржлив туризам при Светската туристичка организација на Обединетите нации и други меѓународни асоциации, на македонските туристички работници и представници на институциите им ги пренесуваат знаењата за примена на стандардите за одржлив туризам.